Какво е искуството на Република Словенија при зачленувањето во Европската Унија и на кој начин оваа држава ги започна предпристапните преговори? На оваа тема денеска зборуваше амбасадорот на Словенија, која веќе 6 години е членка на Унијата. Амбасадорот пред студентите на Факултетот за администрација и менеджмент на информацијски системи го изрази својот оптимизам за европската аспирација на нашата држава. Да, секако. Јас како амбасадор на Словенија мислам дека Македонија веќе денес може да започне со преговорите и се надевам дека ќе го искористи шпанското председавање да се најде компромис. Знаеме само една пречка има. Тоа е спорот со Грција. Се надевам дека ќе искористи оваа можност. Има уште месец и пол дена тоа да се најде и да се започне со преговорите што порано и исто така да стане членка на НАТО. Наследната средба на преговарачите во Њујорк, Бергант очекува Нимиц да изложи предлози кои ќе дадат резултат. Да видиме што ќе направи вашата страна. Нам ни се добро познати грчките така наречени црвени линии и се надевам дека ќе се најде компромисно решение, а потоа да одите на референдум, затоа што знаеме дека Македонија треба да има референдум. Јавната администрација имаше повеќе забелешки во извештаите на Европската комисија, а реформите кои таму се спроведуваат веќе даваат резултати. Во насока на модернизација на администрацијата, Словенија ја укажува на Македонија како да го искористи нејзиното искуство. Сега, колку што ја знам, предлог за Македонија е или да биде тоа ново Министерство за јавна администрација или да биде во рамките на Министерството за информатичко обштество, кај министерот Иво Ивановски. Тоа е сега на страната на владата на Република Македонија да одлучи. Според моите сознанија од експертот Вирант, председателот на владата се согласува со 90% од предлозите. Најголемото прашање е што ќе прави сега. Ќе биде тоа ново Министерство или ќе биде кај министерот Ивановски. Администрацијата на Словенија е деполитизирана и ефикасна, зашто потврди се и големите добиени признанија. Затоа Бергант на Македонија и порача при вработувањето во јавната администрација кандидатите да поминуваат низ потешки тестови, а вклучувањето на припадници на повеќе етнички заедници да не ги намалува критериумите.